Јас сум личниот асистент на Драгица од Општинска организација Црвен крст Неготино. Ние сме веќе заедно трета година. Ако веќе разговараме за пристапноста во Неготино, кај нас тоа е малце тешко. Еве, прво да почнам од потешките пристапи што ги немаме кај нас. Тука можам да ја спомнам матичната служба за пасоши, за лични карти. Значи, тука воопшто немаме никаква пристапност. Ако се враќам веќе нагоре, тука ни е и Домот на културата. И за таму исто нема пристап. Да, јас сум многу благодарна и за рампите што ги направија во Неготино, но меѓутоа не се сите соодветни. Има доста рампи каде што се несоодветно направени и е моментално ризик да се поминува со таа количка. А воопшто па корисникот не може да се вози сам. Еден од негативните примери што можам јас да ги посочам во мојата лична асистенција е, како прво, чекаме за сликање за лична карта веќе цела година. Како што знаеме, државата кажува дека доаѓаат дома да ги сликаат за лични карти, но се чека многу долго. Исто имавме искуство кога ја носевме Драгица да се слика за пасош. За благодарение на четворица пожарникари успеавме да стигнеме горе за да ја сликаат личноста и за тоа сме им многу благодарни. Затоа треба малце нешто повеќе да се преземе за нашата пристапност во нашето Неготино.